Она што следува е разговор кој што ќе го направи колегата Чаловски, а се однесува на еден настан кој што започна вчера, а ќе се одвива дополнително и денеска. Имено, вчера беше направено едно официјално отворање на она што ќе биде една од главните атракции во Скопје за сите оние кои што љубат да шопуваат, да прават шопинг, а тоа е овој Eastgate Shopping Center, кој што се отвара на приодите источни на влезот на градот Скопје, и кој што, морам да ви кажам, е огромен, бидејќи ние веќе еднаш и го посетивме, направивме и дроновски снимки и така натаму. Вчера се направи едно отварање за компании, за, како да кажем, за државниот врв и така натаму, а денеска, мислам дека од 11 часот, ќе има и пресконференција пред Eastgate, а потоа ќе почнат и обични посетители, обични, да кажем, потрошувачи, конзумери, кои ќе се сакаат во тие стотици продавници таму да купуваат. 2.500 вработени во целиот тој комплекс и навистина една, би рекол, многу овака една атмосфера која ме привлекува, особено сега пред Нова година, бидејќи како ќе стартува ноември, така ќе стартуваат и новогодишните купувања. Предпоставам дека тоа е златното време за шопингот. Чаловски, мислам дека си на позиција и се надевам дека и соговорникот успеавте да го донесете на време. Да, веќе сме во позиција пред Eastgate Mall, најголемиот мол кој што веројатно и на Балканот е најголемиот мол во моментов. Денеска некаде за час и половина, за два часа се официјално се отвори, иако нели вчера веќе беше она официјална церемонија со политички лица, но што е оно што е интересно, во момент кога во Скопје главна тема се Петреши Легов и Данела Арсовска, уште една тема ги превладува медиумите, а тоа е токму отворањето на Eastgate Mall. Со нас е директорот на молот Игор Давков. Добро утро. Добро утро и добро дојдовте. Ви благодариме, господине Давков. Со оглед на тоа што веќе се познати оние бројки, 2500 вработени, не знам дали е крута бројка или е екзактна бројка. Да. Меѓутоа да прашам, што оно што ќе се случува на почеток, што оно што ќе се случува денеска во има ли некаква посебна програма? Па денеска имаме целодневен перформанс, почнувајќи од отворањето на трговскиот центар во 10 часот, па до затворањето на трговскиот центар во 22 часот. Значи, ќе имаме многу музика, ќе имаме неколку диџеј сетови, ќе имаме многу активации за најмладите, ќе имаме настани внатре во трговскиот центар, така да ќе го обележиме да денот свечено и со многу активности. Оно што е многу важно кога изгеј молт во прашање, колку ќе, како ќе раздвижува економијата на главниот град? Па, тука има неколку моменти кои што може да се споменат. Прво, самиот трговски центар како трговски центар е инвестиција која што надминува 103 милиони евра. Тоа се средства кои што се инвестирани во последните две години за време на глобална пандемија, кога имавме општ пат на инвестициите во државата и не само кај нас, туку глобално низ целиот свет. Eastgate Mall индиректно и директно креира негде околу 2.500 работни места. Тоа се нови вработувања, 2.500 нови плати кои што ќе се исплакаат секој месец. Eastgate Mall за прв пат носи во своето портфолио многу брендови, кои што беа мотив за нашите граѓани да одат надвор и да ги трошат своите средства надвор и да ги изнесуваат девизите надвор од економијата. Се надеваме дека еден значен дел од тие средства сега ќе остане тука кај нас. И секако дека очекувано е и самите проекции кажуваат дека се очекува раст на малопродажбата, така да сето тоа мислам дека треба придонесе за зголемување на економскиот раст не само на градот Скопје, туку и на целата држава. Да, и несомнено е дека еден толков објект ќе земе голем залак од оние веќе постоечки молови. Како би се Како би се отсликало дека, тоа? Не би рекол дека ќе земе голем залак, затоа што нашите анализи покажуваат дека во Скопје и генерално во Македонија има простор за ширење на рител мрежата и за ширење на малопродажниот пазар.
Така да, јас очекувам дека трговскиот центар ќе функционира, меѓутоа очекувам да функционираат и останатите трговски центри во Скопје. Така да, искуствено кажано, и во сите поголеми градови во обкружувањето, се случува истата ситуација да се отворат трговски центри, да постоечките трговски центри функционираат. Нормално дека има некој ефект на работењето на останатите трговски центри, меѓутоа посекако мислам дека не е загрозена нивното функционирање и нивниот обстанок. Да, кога се опраша, целиот капацитет на молот е веќе издаден? Во моментот, ако збориме за стапкани издаденост, трговскиот центар е издаден со 99%. Заради градежните активности, на време со големото отварање на трговскиот центар стигнаа да отворат негде околу 86% од закупците. Во наредните 15 до 30 дена очекуваме да добиеме стапкана исполнетост на трговскиот центар, значи отворени локали од прилика околу 94%. Значи доаѓаме до некоја бројка од прилика околу 50.000 метри квадратни нето површина за изнаемување која што ќе биде окупирана со закупци кои што ќе понудат содржина согласно нивната дејност. Да, има ли интерес од други кои што не можат сепак да најдат место во Па знаете како брендови или не знам било интересот доаѓа како прогресира градбата. Ние имавме една чудна ситуација да брендовите со кои што разговаравме пред 2 години и кои што беа скептични дека ќе се отвори трговскиот центар, денес не се јавуваат и бараат простор, меѓутоа за жал простор нема. Така да интерес има и самото тоа ни дава една, како да кажам, еден мотив и еден потик да работим уште по доследно и по вредно на самиот трговски центар и на понудата која ќе креираме за нашите потрошувачи. И сосема за крај некаде на овој разговор, направени се анализи од каде се очекуваат посетители? Тоа секако нема да биде само Скопје, тоа ќе бидат граѓани од натрешноста. Да. Меѓутоа, кога се во прашање анализите на тоа каде, например, србите, каде бугарите, албанците, косоварите, грците ги оставаат своите пари, направени ли се анализи колку луѓе се очекуваат дневно да минуваат натре во молот? Значи, трговскиот центар е позициониран како регионален трговски центар. Со својата големина од приближно 6.000 метри квадратни, значи, самиот трговски центар е најголем во регионот после Белград на вода и Софија, и еден мол во Софија. Така да, по самата големина и самиот микс на закупци креира одредени очекувања и одредено фаќање на пазарот. Нашите очекувања се дека така наречената кечмент ерија на трговскиот центар ќе биде, значи, цела Македонија, делови од јужна Србија до Ниш, практично цело Косово. И оно што е многу битно, позиционираноста на молот во близина на самиот автопат Е-75 ќе овозможи еден голем дел од тој сообраќај на туристи во текот на годината, особено во летниот период, да бидат посетители на нашиот трговски центар и ние активно ќе работиме на тоа да го донесеме тој футфол во нашиот трговски центар. Да, Давко, ви благодарам на одвоеното време. Благодарам и на вас. Убав работен ден како за прв ден, или? Благодариме. Го слушнавме разговорот и одговорите од директорот на Eastgate Mall, господинот Игор Давков. Барем од оно што може да се извлече како заклучок е дека економијата на Скопје сигурно ќе се раздвижи, меѓутоа уверува дека профитот на останатите молови низ Скопје може би малце ќе биде допрано, но вели нема да запрат, ако ништо друго. Студио, поведете.